Добродојдовте во ова издание на темата на неделата, во која, почитувани, говориме за НАТО, Балканот и се поголемата заинтересираност на Русија за регионот, како и што тоа ќе значи за Македонија. Последната посета на генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, на Приштина и на Сараево, според оценките во Брисел, но и во регионот, представуваше јасна порака дека Алијансата не се откажува од поддршката на стабилноста на Западен Балкан. Притоа тој ја повтори и подготвеноста на НАТО за натамошно проширување. Генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, за време на посетите на Босна и Херцеговина и на Косово, изјави дека Алијансата веќе две децении прави се за смирување на тензиите и за избегнување на секоја ескалација во регионот. Според Столтенберг, таа е причината зашто НАТО продолжува да биде тука. The countries and all the actors in this region. The best way of avoiding new conflicts, new tensions, is of course to continue to strengthen the security institutions. Рече тој по состанокот во Сараево со членовите на председателството на Босна и Херцеговина, додавајки: НАТО никогаш не присилувал ниту една земја да стапи во алијансата. На Босна и Херцеговина е да реши дали сака да стане членка. Тој притоа спомна дека НАТО ги следи извештаите за зголеменото влијание на Русија врз Западен Балкан, посебно пред минатогодишните парламентарни избори во Црна Гора. And of course this is something we are following very closely. We work with partners to improve and strengthen their intelligence services, and we work of course with also all the NATO allies in the region, including with Montenegro, soon to be member. On strengthening their defense institutions. Според Столтенберг, најдобар начин да се зголеми отпорноста на какво и да е странско влијание и интервенција е да се обезбедат демократски институции во земјите на Западен Балкан. Тие да се модернизираат, да постои владеење на правото, како и борбата против корупцијата. Овие пораки генералниот секретар на НАТО ги повтори и во Приштина. Тој притоа оцени дека подгревањето на атмосферата на страв не придонесува кон развојот на тие институции. The stability of the Western Balkans is of critical importance for NATO, and KFOR remains a priority for the alliance, because security and stability in this region is important to the security and the stability of the whole of Europe. Столтенберг додаде дека КФОР со 4.500 припадници ќе остане на Косово колку што ќе биде потребно, во согласно со мандатот на Обединетите нации, и тоа како трет во спрегата за евентуално реагирање по Косовската полиција и Еулекс. Посетата на шефот на НАТО, Јенс Столтенберг, на Балканот не е случајна, оценува екс-министерот за евроинтеграција и одбрана Фатмир Бесими. Според него, најважни се пораките на генералниот секретар дека НАТО останува на Балканот со јасна цел – одржување на стабилноста и развој на демократските вредности во регионот. Господине Бесими, бевте министер за одбрана од 2011-та до 2013-та година. Колку според вас Македонија е поблиску или подалеку од НАТО од тогаш до сега? Македонија во однос на НАТО е важно што останува како стратешка определба и во сите официјални документи. Тоа колку по-конкретно колку се доближува кон НАТО споредбено со претходниот период, се изјавите каде што, односно заклучоците од НАТО самитите, каде што упатуваат се повише на политичка стабилност, владење на правото и добрите меѓуетнички односи. Колку во овие заклучоци и препораки што ги споменувате и самите од самитите на НАТО се забележува практично на задување на Македонија во интегративниот пат? Земите на НАТО уште од основањето, значи таа алијанса е за промовирање на демократските вредности, односно евроатлантските вредности. И токму поради тоа се спомнуваат и овие факти, значи Македонија. Можеме да кажеме дека политичката криза во Република Македонија влијае врз нашите позиции и кон НАТО. Што не значи дека Македонија, односно НАТО, не ја гледа Македонија како една земја членка. Генералниот секретар на НАТО Столтенберг неодамна во Приштина изјави дека Балканот останува еден од критичните региони и приоритети на НАТО.
Како гледате на оваа изјава, особено и низ призмата на се почестите коментари на Русија за внатрешните состојби во Македонија? Пораката, значи од Столтенберг, треба да ја гледаме како позитивен сигнал. Значи НАТО продолжува да има и јасна цел и сериозен интерес према Западен Балкан, односно за стабилноста на Балканот, и не случајно во овој период се случи и посетата на Столтенберг во Приштина и во Сараево. Од друга страна, гледаме многу се почеста и поактивен интерес со страна на Русија. Знаеме дека во последните години односите после Украина, значи во 2014, веќе таа соработка која се одвиваше уште од 1991 со Русија и НАТО, значи се прекине. Ако знаеме дека НАТО е присутна во регионот и интересот на Русија во однос на изјавите станува поактивен, и затоа е важно ова политичка стабилност во регионот да биде одржлив. Ви благодарам на одвоеното време. Ви благодарам и на вас. Тоа беше се во ова издание на темата на неделата, посветена на НАТО и Балканот и се поголемата заинтересираност на Русија за регионот. Следете на Facebook и YouTube и натаму. До гледање.